слушав пора каваква. Здраво, ај до ју емисија. Баш сум свекна дека си тука. Е, многу ми е мило што сум овде. Бога ми, првото утринско кафе, топло, со убав муавет, со убави луѓе, нема ништо поубаво. А вчера беше уметана? Вчера? Да. Боси помина? Одлични се утринскива кафиња. Нема, јас сум и онака рано будник, си го сакам. Денот го сакам, сонцето сеја до душа малце не ни игра. По чефот сонцево ми се крие позади некои облаци. Меѓутоа денот нема поубаво од тоа. Фати го денот, побрзо. Ова што го слушнав ме беше Кис од Принц. Принц. А, кажи ми, бендов ми е многу добар. Ај од нив да почнеме, само пофали ми ги и после ќе раскажеш како точно дојде до таму. Бендот со длабок наклон можам да го поздравам и да кажам дека без тој бенд ништо не би звучело онака како што можат луѓето да го чујат за секој надпреварувач. Благодете да се застане на бина кога позади имаш такви професионалци што те држат во мрежа. Баш. И ти можеш да си дозволиш да бидеш цар на бината заради тоа што некој те подкрепува во тоа. А ако беа медиокритетни, ако беа едноставно обични или само за да си земат платата од джебот и при тоа да се жалат, тоа дека свират, немаше ништо од ова вака да звучи. Така да секоја чест за момците и голем поздрав до вистинските музичари. Како дојде до војс со Бугарија? Едно са бајле, се будам и... Едно са бајле, се будам и знам дека треба да имам класична свирка вечерта со Мјузаик, мојот матичен состав. Најверојатно спијат дечкиве, пошто ми се они па ноќните птици. Освен може би Никола Бочваров, кој што знае така и на Хималаите да отиде да тркне со точак од са бајле па да се врати за ручек. Поздрав и до нив. Требаше да имаме, односно си имавме, нормална свирка или настап во Кози бар и оттаму гледам во први редови некои луѓе многу ми се забавуваат на немакедонски начин. Шо прајаве, чудно игра? Игра. Тука да почнеме. Прво игра, не правеа чекин, не се снимаа со другарките, немаше duck face и немаше selfie involved. Значи, апсолутно беа... Се забавуваа, вистински уживаа, пеа, денсаа, рипа и знам дека се странци, нормално. И на првата прилика, односно на пауза, ми се доближува една млада девојка, која што искрено мислев дека е многу помлада од тоа што едноставно е у суштина. Сикаш некој девојчен? Некоја панкерка, викам, од некаде дојде на каква панкерка, тоа да ти била кастинг директор на една цела продукција, кое што кога излегува надвор, косаки, мартинки и тенџере ќе стави на главата, меѓутоа не значи дека не е професионален звон, што го работи. Јас многу те сакам тебе, од тоа што го гледам и не верувам во коинциденција, сметам дека ти треба да дојдеш со мене и да се представиш на едно шоу, пошто јас не сум од тука, инако јас сум од Бугарија, бла, бла, бла. И викам, не благодарам, првата моја реченица, пошто скептикот, нели во мене, македончето мора да се појави, навикнати на оној стапот што го јадеме сите секојдневно. И не сум имала нели она омилениот збор на пепи што го користам. Аспирации. Не сум имала никогаш аспирација да бидам дел од шоу, иако уште како дете имав некои такви понуди, ама секогаш викав no thank you. Благодарам, не ми е местото мене на таков тип на продукциски изданија, меѓутоа ете. Да речеме дека овие беа многу попаметни како екипа и ми дадоа некои пристојно-непристоен предлог кој што не можев да го одбијам, а и момците од бендот ме потурнаа убаво со една клоца. Така. И ми рекоа, слушай, нема што да изгубиш, не си игри играчки, оди да се експонираш, дај да направиме некој албум и да идеме да свириме надвор од државава. Океј си шефе, разбрано, примено и тргна работа. Се појавив таму и... Кога се случуваше ова? Точно? Е, она што е реалноста, што не ја знае јавноста, е дека тоа се случи прво во октомври. Значи, ние се видовме, се запознавме, они ми упаднаа на шоуто. Во октомври месец. Работите почна да се снимаат епизодите негде ноември така. И целиот декември. Пред новогодишните нели, празници заврши целата сага од три епизоди, три круга, каде што жирито одлучува во суштина кој колку и докаде треба да оди. И кога почна емитувањето, официјално премиерата беше на 23 февруари, годинава, и се беше одлично се до моментот кога светот мораше да земе на здив и да го задржиме ради ова коронава што не знаеме што треба да се случи понатаму. Точно. И останавме сите да висиме на конец со
3000 мисли во главата, што ли ќе биде со нас, што ли ќе биде со шоуто, дали ќе продолжиме, нема да продолжиме, ама продолжува. Продукцијата е професионална од сите аспекти, меѓутоа и ситуацијата во нивната држава е и малку подобра, подобра слика имаат за разлика од нас. Така да, кај нив е многу полабаво, ага, сега веќе. И она што знам е дека очекувам или джа или буна први да ми направат на граница, затоа што јас уште не требаше веќе да сум таму. Така. И да лежам некој вид на карантин, 14 дневен, тие немаат државен, би требало да бидам во некоја самоизолација, ке ме бутнат во некоја станча таму, богу и залеѓа шо викаат старите, и да си подремам едно 14 дена, па да си отидам да си ги завршам обврските, што и да се подразбира тоа, па кога ќе се вратам овде во Македонија, повторно уште 14 дена во државен карантин, па уште 14 дена само изолација, за да можам да збеснам доволно и да напишам албум и после тоа Rest is History. Ама, ете небидна, ме вратија од врата, среќа не стигнав до граница, испадна дека и многу поприоритетни ликови не можат да направат влез-излез. И останав мета така со недопакуван кофер, со тупнати ствари на масата во сред соба, една нога низ врата, другата се туфкаш по дома и не знаевме што ќе се случува. Вчера добив повик и ми вика, слушай, ти биди спремна на први да излеташ, па да држиме, да стискаме палци дека светлото од тунелот ќе се појача, ќе увидиме сонцето и ќе ми речат, ајде добро, повели, ајде, еве, слободно ти даваме, еве ти, ајде, на која ти запала. Сеја планот е, уствари, од први да одиш таму, ако те планот е од први, а она што, нели, нормално, зашто не имаме обврски малку порано, од она што ќе го следи публиката, и она што треба да го кажам на сите, е дека на 7 јуни се случува полуфиналето, и би било прилично пожелно, мислам, ако може, ако сте сите така љубезни, да гласате за мене, например, на 7 јуни. Ке им пишеме кај треба да гласат. Пошто ја, например, кој ќе ми рече некој да гласам, ја бе паника ме фаќа. Кај треба да стиснам? Што треба да стиснам? Уживај, можам да ти кажам дека дефинитивно ништо не изгледа како на гласањето што треба да биде за избори политички. Така, поедноставно е. Многу е поедноставно и поискрено од овие другиве тематики што не ги пипаме ние. Алергична сум на нив, така да нема да дискутирам. Ова што треба да се случува, ќе има детали кај мене на страната, кај мене на профилот, како што и ми е работата, нели, да си ги добро објаснам тие нешта навремено. Жалосно, но вистинито е дека нашата национална телевизија или било која другите телевизии нема договор со нивната продукција за да имаме имитување на било кој од ТВ каналите овде. Така. И до сега се следеше онлайн. И за жал ке море и ова да се следи онлайн, со таа разлика што навистина ке треба овој пат да бидат малку поажурни нашиот публикум за да ме поддржи во она што би требало да значи пласман за мене во гранд финале. Имам многу прашања, сум импресионирана од овие настани. А сега да чуеме музика, што ќе чуеме сега? Сега ќе чуеме Калина со This World. This World. Oh yeah. Oh, yeah. Ајде па се враќаме пак. Crazy world, crazy world, yeah. Crazy world, crazy world, yeah.
фина музика, Калина пе, и кажав дека има многу прашања. Мене ме интересира кои се тие фаците, што ја се извинувам што не ги знам, може сум друга генерација, не следам бугарска естрада. Да, немаме време, не за друго. Кажи ми сега, кои се тие битни фаци, баш тие што решаваат ти кај до кај ќе одиш? Жирито составено од 4 тренери. Мојот тренер кој што си го избрав е господинот Иван Лечев, со кој што имаме многу јак поздрав, онака генералски војнички поздрав. Тој е легендадо во бугарската естрада, рок-н-рол фраер, шредар на својата гитара, со неговиот бенд од времето што звучат многу така приближно на Тото, ако ги заслушате, у тој фазон се, имаат земено греми. Колку балканци познавате што имаат земено греми? I don't think so. Искрено. Мич. Да не речам мич, така? Да. Ете, тоа е. Тоа ми е тренерот. А до него младата лепутица што ги џиткаше штиклите на првиот настап, за по кој што се прочуи настапот, се возбуди? Се возбуди мношне, со Н. Се возбуди. Штиклите ја да бев на нејзино место прслуком ќе го фрлев. Да, да, тоа е една миленичка на бугарската естрада, се вика Михаела Филева. Преубава, преталентирана. Поп. Аха, поп. Она е поп дива. Младжа генерација. Okay. А до неј застои, седи кралицата на нивниот турбо фолк, јас ја велам бугарската Памела Андерсон, пошто стварно ми е таква целата, онака во фаса, во совршенство извајане, и кожата и сјае, онака Холивуд ми е целата, со така пердувчиња така предушаста, кое што ќе пукне затоа што не ја избрав да бидам кај нејзе во тим. Многу е прекрасна, многу е прекрасна. И четвртиот дел од жирито е екстра популарниот графа, или Владимир Ампов, што многу ми набарам од кај нас знаат како му е името. Одличен музичар, пејач, Влади, Влади го вика. Влади, Влади, да. Влади, здравей! Е, тоа не сум знаела. Епа, е. Па тоа е нешто прелазно там. Ништо такво. Епа, затоа е толку емотивец. Тоа е исто многу така. Абе, ајде мек, ние биковите не сме. Ајде, достави што со тие муабети ракови. Биде емотивци. Мене што ми фали? Тебе што ти фали? Што си ти? Па, види, значи, зависи кого го прашуваш. Ей, де ме колимо, ние па без емоции и другите. Абе, ај, не ме нервире, молим те. Па да нема емоција. Да. И то исто, шопе? Исто поп. Поп. Али, одлични. Продукцијата си функционира беспрекурно, луѓето се насмејани од уво-дуво, сите љубезни, кого и да прашате таму нисходниците, на кого и да налетате, налетувате на насмејани лица, а сите си ја работат својата работа и се задоволни. Значи, не мрчат, не се... Нема жалење, нема ништа. Нема ништа. Не постои тоа. И да си промрчат, ке си промрчат сами покрет зидот да не ги види, да не ги чуе никој. И се би рекол некој, па до платата е. Не бе до менталитетот е. До се. До се. До склопот на околности, од кои што нели една комплексна манджа, еден лонец бутнато онака. Да. Манджарето. Так, такви се луѓето. Многу се работници, многу се вредни и го бараат истото и од оние кои што ќе решат да садат краставици со нив на истото поле. Значи, ако не си работник, нема што да бараш таму. А така. Симаме одредени форми уради ова, од то време треба да биде нешто да се пушта и така натаму. Сега сонцето ќе го изгрееме со хиперактивно, ќе го изгрееме сонцето, го немаме, но ќе се потрудиме да излезе, па после пак ќе си правиме муабет. До 10 си тука. Yes. Want to talk to space? You need a really big antenna. Planet Space Station, can you hear me? Денеска сонцето искреа, додека оваа музика свираше. Метрополис. Tell me about your childhood. At the tender age of three, I was hooked to a machine just to keep my mouth from spouting junk. Ha! It must have took me for a fool, 'cause they chucked me out of school, 'cause the teacher knew I had the fun. But tonight
Let us chuck me in the fridge because I'm burning up. I'm burning up. With the vision in my brain and the music in my veins and the dirty rhythm in my blood. Hey, I'm messing with my heart. And I'm messing with my heart. And I'm messing with my heart. What's I'm messing with my heart? Ripping me apart. Hyperactive when I fall. Hyperactive now I'm gone. Hyperactive in the night. Young. Ама имам гости и у емисија, уживо сум. Што треба?
Радичко. Дим да ме няма, он си ја повара минатата недела, бре. Вика, мај не изводи, така си двор не слушаш. Шо ми бараш песни кој не ги слушаш? Е, сеја вака. Лидија од Битола вика поздрав до гостинката и одма дајте линк каде треба да се гласа. Добро, кога ќе завршиме со све, ќе ставиме све како што треба. Ве сака Лидија од историеното студио на Метрополис Радио во Битола. Благодарност и поздрав. Го пуштивме графа затоа што ти е у комисија. Така е. Другите ќе ги проучиме, може би, не знам како да кажам, како радиоводител може би требаше сите да ги проучам што ти се у комисија, ама стварно некако не ми идеш. За музика не се дискутира, сепак е многу. Или имаш вкус или немаш. Музиката се дели на добра, лоша и трета категорија Pink Floyd. Тоа е стара дефиниција, да се разбереме. Нив не смееш да ги пипаш. Е, сега кажи ми, баш ме занима репертоарот што го пеете. Кој ти го бира? Не можеш ли да кажеш ај песнава не ми се свиѓа како ја што правам туку емисијава? Што не ми се свиѓа, не пуштам. Дека не се случило, еве, на пример. Дека не се случило, не само со мене, току со многу надпреварувачи. Вообичаено се бара репертоар, нели опусот на еден артист. Добро. Прати го таму и таму, тогаш и тогаш, окей, меѓутоа не знаеш што ќе се случи со тоа. Кој, како ќе ти ја одреди судбината или каде те гледа тебе, односно на што му мирисаш од километар, на кои ноти, не се знае. Вториот круг па апсолутно нема врска со репертоарот на еден артист. Втората песна во која што употребуваат за во битките, кои што се водат двобоите, апсолутно не е пожелба на артистите кои што учествуваат во низа. Тоа е едноставно како ќе ти се трефне што одредила продукција, тоа. Двобој, дует? Двобој или дует или битка? Дуел. Или дуел. Аха, така. Сега најбитното да го кажеме, има една иницијатива од твоја страна, си организирала сајт, свака част. Thank you. Со кој што? Со кој што? Епа, од кризавата натера, тогаш постои. Апсолутно, што од прв ден на вонредно прогласување на вонредна ситуација, мене почна одма бубачките во глава да ме чешкаат. Е, свикав еден бендовски состанок. Е, дискутиравме што како ќе правиме заради тоа што бевме свесни од сам старт дека во тој момент не е проблемот што ќе останеме без настани за тие месец, два или колку и да следува вонредна ситуација, него што последува. Така. Затоа што рецесија, дами и господо, сите исто ќе не тресна. Некој повеќе, некој помалку. А ние, членовите на она непостоечка сива економија, апсолутно не сме приоритетни од ниједен аспект за ниједна институција. И сега треба да се снајде човек долгорочно, меѓутоа, она кое што според мене е многу поважно, е да се подигне и да се разбуди нивото на свеста. Свеста да се разбуди за колектив. Не смееме да си вртиме грб еден со друг. Треба да си бидеме грб еден на друг. Така. Е, сите културни работници, уметници, луѓе кои што живеа од бината на бината за цело ова време, треба да решат да си помогнат меѓу себе, затоа што нашата професија нема право да биде посматрана од страна како нешто со кредибилитет, ако ние самите не се почитуваме измеѓу себе. Точно е све што кажа. Така да, оваа веб страна на едноставен начин ви придава еден каталог од убави видео материјали, музички материјали, каде што може да си кликнете и да донирате по своја иницијатива. Со многу, многу смешни и убави суми кои што се, да речам, прилагодени за македонското плитко джепче, во кое што сите нели функционираме и преживуваме. Јас може би не можам да се жалам толку затоа што нели се и уште не сум родител, немам некоја фамилија да тегнам сериозни обврски и сум многу послободна. Меѓутоа, многу голем дел од моите колеги не можат да се пофалат со истиве работи и за нив е и такако пожелно да имаат поддршка од страна на публиката, од луѓето што ги следат и ако може и по некој денар за да се плати некоја сметка е уште по-добро дојдено. Секоја чест за иницијативата. Како одзивов, како е? Некој нешто донира, се дешава? Па сега ние сме, ова е во донатира зародиш. Донатира некој? Донатира донец. Се делат кровни вака сега. Значи, ова е баш во самиот почеток. Јас вчера прв пат медиумски ја пласирав веб страна, да. Нели, ја најавив на нешто што се нарекува национална телевизија.
луѓе, еве, повелете, она што беше по социјални медиуми споделено помеѓу нас учесниците вака е тоа е затворен круг, нели? Сега допрва треба ние сите да се потрудиме да го прошириме зборот и да им кажеме на сите заинтересирани, разгледајте, споделете, приклучете се. Така. Нека погледнат што има да се нуди, јас постојано добивам нови мејлови со биографии, со видевца, колеги кои што ќе се приклучат и се надевам дека нема да биде нешто што ете трае, нели, секое чудо за три дена, него допрва ќе порасне во нешто што и треба, најверојатно, а во она огледало на она наша реална ситуација да ни вроди надеж, да ни вроди една стабилност. Секоја чест и тоа ќе го споделиме на нашите социјални мрежи, ќе помогнеме како што можеме. Благодарам. У секој време сме отворени за соработка, се разбира, се ново што се случува околу тебе, околу сите музичари, твои пријатели, се разбира, секојаш може да го кажеш да. Сега ќе чуеме дуелот со, како се вика девојчето? Пламена. Огнена кај нас ти што бити дошло тоа? Огнена. Пламена, огнена, as you wish. Ватрена. Ватрена. Ајде. Гласиме дека Калина е единствена не бугарка која влегла у полуфинале, така? Да, во историјата на ова шоу. Секоја чест. Само кажи ми, пошто беше у време на не корона ова свет, како да. Те пречека, во стан беше, кај живееше таму, со кој беше сместена, шо праеш? Се менуваат цимерки постојано. Сите бевме, сите учесници што доаѓаат вон, нели, рамките на она што се нарекува Софија, драга Софија, си бевме сместени во хотел. Хотел Хемус беше нашиот студентски камп, малтене. Уживавме во тој прекрасен живот, соживот помеѓу себе. Бев постојано на трасата Скопје-Софија, Софија-Скопје, се шетав постојано два дена во Скопје, останатите во Софија или обратно. Покрај сите обврски, нели, што ми се случуваат тука, така да бев малтене како стюардеса. Во едно куферче спакувано, од куфер живеев. Практичен човек. Практичен човек, ве знае, она мала и со себе. Се свое со себе си носам муабетот. Е така ми изгледаше шо. Јако аз сум со торби, некој викам со чејзот дојдов. Чејзот, торбички. Нека опорано чејзи, не знам што спремале таму. Торбича во со мене. Тоа е. Сандаци, со... Ами, тоа е. Сега... Модерни времења сега. Трансакциона имаш, тоа е чејзот. Онлайн е се. Точно. Виртуелно. Фала ти што дојде. Мислам, ние може да збориме 3 сати. Апсолутно, и тоа без прекин, без пауза, да, без нели? Биде вака фино ни оди. Да, добра сум, не ми дојде плунка на устата, што значи одлично ни оди онака. Знаеш, ми се свиѓа што ќе ми дое некој ваков као тебе што знае да збори. Не треба да го подпрашувам. Течно, си од почеток до крај. Ти реков, ушла си у автобус и
и си тргна приказната. Ето така. Редко така, добри, фини, талентирани, убави, възпитани, образовани. Ох, зборим не така. Не се зезам редко, секој што ќе дојде, мене само такви доаѓаат. Ја викам редко, а не редко. Можам да најдам за секој втор ден еден убав гостин како тебе. Секоја чест, Калина, ние ќе бидеме со тебе. Ја со овие социјални мрежи и споделување многу баш не стојам како што треба, сега ти ќе превземеш тоа све, кај треба, ќе ти кажам кај да објавиш све. Нема проблем. И ќе доеш пак. Ехе. Среќен пат за Бугарија. Да се надеваме прво нели дека ќе имам среќа да ме пуштат преку граница и дека се ќе си помина како што треба да ме пуснат преку граничниот премен и да не сум овде во нашата ни република. Секако секогаш постои опцијата онлайн дискусија, телефонска дискусија, точно, како што на пример во моментот со нив правиме. Точно, може и така, така да ни се јавиш што таму да ни биде многу интересно. Та, точно. Да направиме некоја така кратко разговор. Дописничката од Бугарија. А сега следува Калина Вилковска од Софија директно на нашата линија, да? Аз изучих медицината и природните науки да се спаси од хората кои што себе си се ставлят над собствената компетентност. Навън, в твоята малка кочина, която наричаш дом, можеш да командваш. Тука си мој. Така да, Калина, не само што беше моја еден саат, него задоволството е многу големо, Македонија те слушаше и ми гастарбајтери не слушаат. Слушаат, поддржуваат, пишуваат, секоја чест, многу ми е мило и не знаете само колку ми значи, ама вистински. Еј, баш ми е супер. Сеа музика за сиромаштија, мала дигресија се разбира, Николо Паганини пред 180 години умрел. Ако нешто ви значи, ќе слушаме Капричо, опус 1, број 24 во А минор. Сиромашка музика.